Владата на Република Македонија деновиве донесе одлука за финансиска поддршка на производителите на пченица и јачмен, како и на одгледувачите на домати и краставици. Покрај тоа што со програмата се додадени три нови подмерки, со кои се обезбедува финансиска поддршка од 3 денари по килограм за затварено и продадено или складирано производство на пченица, финансиска поддршка за произведен домашен сертифициран семенски материјал од прва и втора генерација на пченица и јачмен од 3 денари по килограм, за произведена пченица или јачмен од прва и втора генерација за реколтата 2023 година. Предвидена е и финансиска поддршка за произведени количини на домати, краставица произведени под контролирани услови од 35 денари по килограм домат, произведен и продаден во периодот од 5 април до 31 мај 2023 година и 30 денари по килограм за краставица која што е произведена и продадена во истиот период. Чудни се овие мерки, бидејќи во опфатениот период раноградинарите своето производство го продаваа според пазарни цени во кои се вкалкулирани сите трошоци, што значи дека е вкалкулиран и соодветен профит. Заради тоа граѓаните не купуваа ефтини домати или краставици, туку напротив. Паралелно се поставува прашањето која е целта на ваквите мерки и дали државата всушност не го поскапува раноградинарското производство, трошејќи народни пари за субвенционирање на истото, односно со двојното плаќање.